Состојбата на жените во претприемништвото беше темата на тркалезната маса што се одржа во Кичево во организација на Здружението на бизнис жени од Скопје и Здружението за родова рамноправност „Еманципирана жена“ од Кичево. Во периодот јули-ноември активно се спроведува ова истражување, при што досега се завршени две фази за квантитативно и квалитативно истражување за состојбата со жените во претприемништвото во повеќе градови во Република Македонија. Здружението на бизнис жени е носител и покренувач на идејата и иницијативата за развој на Националната стратегија за женско претприемништво во Република Македонија. Тоа потекна како крај од еден голем проект регионален кој што се спроведуваше во Југоисточна Европа во последните 4 години. На крајот од целото тоа движење кое што го покренавме за развојот на женско претприемништво, излезе како потреба дека треба да имаме национална стратегија, значи на национално ниво, за развој на женското претприемништво. Следна и последна фаза од истражувањето е избор и лоцирање на учесници на тркалезни маси како оваа во Кичево, поврзани со темата за родови прашања, женско претприемништво или општо претприемништво и економија, кои се во план да се реализираат до крајот на месец октомври оваа година. Самите, значи, резултати како такви од самото теренско истражување и прашалниците кои што беа направени, беа доставени, значи, до Здружението на бизнис жени и обработени со сите останати прашалници кои што од теренското истражување кои што се спроведе на територијата на цела Македонија, па за да, значи, потоа дојдеме до таа втора фаза, каде што имавме директни средби преку остварување, значи, и на интервјуа со дел од жените претприемачки на територијата на општина Кичево, за да дојдеме до она што денес го имаме овде, односно, значи, оваа работилница. Тоа би претставувало како еден вид на заокружување или како еден вид на една целина на првиот дел од она кое што го работиме со Здружението. Секако дека не застануваме тука, веќе ќе имаме и наредни чекори. На тркалезната маса во Кичево се разгледа и продискутира состојбата со женското претприемништво, економското јакнење на жените и родовото буџетирање од аспект на локалната самоуправа, државните институции и невладини организации во Кичево кои работат на тие теми.